Срећна вест! Македонија има најниска просечна плата во регионот, според последните мерења. Сепак, дали е се така црно? Во најголема мера е поцрно од што мислите, но економските експерти сметаат поинаку. Експертите негираат дека просечната плата е мала. Велат проблемот е што Македонија е сместена во богат регион со економските гиганти како што се Косово, Босна и Херцеговина, Албанија и Бугарија. Имено ако Македонија беше сместена некаде во центарот, па дури и на југот на Африка, ќе котираше многу подобро во регионалните пресметки. Како и многу пати досега, географијата за Македонија е курва.